Денес, по една година од оваа влада, ветената Горда Македонија е само празен слоган во еден докажано лажен пиар наратив на ВМРО-ДПМНЕ. Гол популистички памфлет зад кој се крие суровата реалност на нашата држава. Македонија е понижена. Сведоци сме за една година на понижени работници, осиромашени граѓани, задолжена економија, еколошки катастрофи, партизирани институции, селективна правда, секојдневни пресметки на улиците, политички реваншизам, нарушен соживот и изолирана држава. ВМРО-ДПМНЕ со лаги дојдоа на власт. Со лаги владеат цела една година. Ветуваа дека работниците ќе бидат горди со европски плати. Но за една година работниците не само што не се горди, туку нивниот труд е понижен како никогаш во историјата на нашата земја. Македонија е претпоследна во Европа по минимална плата. Македонскиот работник е второ најсиромашен работник во Европа. Животниот стандард е на дното. Не употребија ниту еден механизам за ставање под контрола на цените кои вртоглаво растат на дневно ниво, а платите стагнираат. Докажаа дека им е побитен сопствениот комодитет и луксуз. Важно е пари да има за да си ги покачуваат своите плати, за агенции за мерење и креирање на лажни популистички рейтинзи, за скапа луксузна храна. Затоа и лесно им е од нивна перспектива да не убедуваат дека државата оди напред и дека добро се живее.